Разврзувањето на заврзламите околу фантомските гласачи и разјаснувањето на одредени нејасноти направи уште еден значаен чекор кон предвремените парламентарни избори. Вториот е направен со дефинирањето на самоконтролните механизми во медиумската сфера и возможувањето СДСМ 100 дена пред изборите да го управува јавниот сервис МРТВ. Со овие два, како и со подготвеността на лидерите на партиите, притиснати од меѓународниот фактор, по се изгледа во декември, политички измалтретираниот народ конечно ќе може да излезе на избори. И штом се споменат избори на локално ниво, започнуваат калкулациите како ќе се спроведат и кои помали партии и која страна ќе фатат. Ова прашање е особено интересно откако на централно ниво дом на Лилјана Поповски и Демократскиот сојуз на Павле Трајанов му свртеа грб на Никола Груевски и иако засега самостојно и се преклонија на опозицијата. Додуша во кочански прилики кадрите на двете партии и понатаму ги уживаат привилегиите на власта, веројатно свесни дека времето работи за нив и дека во предизборијето ќе се донесуваат најбитните одлуки. Како што стојат засега работите на локално ниво, може да се очекува ВМРО ДПМН да ги задржи сите коалицијски партнери пред се Социалистичката партија на Дзинго, Гром на Стефче Јакимовски и Ромската, зад која стои министерот без портфелј Неждет Мустафа. За СДСМ сигурно ќе застанат НСДП и Тито Петковски и разединетата на локално ниво ЛДП. А дали Дом и Демократскиот сојуз ќе останат самостојни или ќе се преклонат кон едната или другата страна, ќе покаже времето и политичкиот калабалак наречен криза.